Корупција има и на централно и на локално ниво. Ова го покажале истражувањата на организациите кои што се дел од платформата за граѓански организации за борба против корупција. Поштипка, Вадарци и Гостивар, денес на площадот Магнолија, пред битолчани, ги промовираа нивните цели. Нивните заложби се поттикнување на граѓаните да укажуваат на случаи на корупција и каде може да пријават корупција на локално ниво. Имаме и на централно и на локално ниво. Истражувањата покажуваат дека во сите сектори е застапена корупција. Имаме организации кои се занимаваат со подделни делови, ја проучуваат во одредени сектори, но тие за истражување може да се заклучи дека и на централно и на локално ниво е присутна и во општините, и кај централните власти, и соработката меѓу нив. Значи, работата покажува дека се коруптивни нивните действија и работа. Платформата има за цел да придонесе кон подобрување на законските решенија и спроведување на истите во пракса за намалување и борба против корупцијата. Во последната година се донесе Законот за спречување на корупција и конфликт на интереси и се оформи Комисијата за спречување на корупција. Бидејќи беше нефункционална една година, така што граѓаните не можеа во некој случај ниту да поднесат некоја пријава за корупција или па некоја сомнение за корупција, така што на функционерите им беше лесно да може би се поподложни на вакви коруптивни действија, знаејќи дека нема тело кое ја регулира нивната работа. Во последнава година, од февруари е формена комисијата, значи не е ни цела година, се 6 месеци, 7 функционални со работа, така што они имаат многу бројни представки и веќе постапуваат по одредени работи, така што ова институција е еден од бастионите во борбата против корупцијата, така што се надеваме дека сите пријави и представки што стигаат до нив ќе бидат разрешени и ќе се намали проблемот со корупцијата во Македонија. Подобрување на состојбите гледа со отвореност и транспарентност на институциите и со спроведување на законите во пракса. Во последно време со сите актуелни случувања, Македонија се соочува со голем проблем во овој дел, но со транспарентност и отвореност на институциите би можело да се дојде до намалување на корупцијата, со објавување на податоци за случувања во институциите, со работата на Државната комисија за спречување на корупција. Се надеваме дека во понатамошниот период ќе имаме поефикасна борба против корупција, бидејќи имаме добри законски решенија кои што треба да ги спроведиме во практика. Ние како платформа постојано ја следиме работата на оваа комисија, предложуваме решенија кои што би требале да се применат понатаму за спречување на корупцијата, така што се надеваме дека ова војнина ќе придонесе за намалување на корупција. Проектот јакнење на платформата за граѓански организации за борба против корупцијата во Македонија е поддржан од УСАИД.